И еве повторно се вративме во нашата ТВ училница. Сега имаме мајчин јазик за четврто деление, така? Така, мајчин јазик за четврто деление. А пред да ви ја кажам наставната единица, јас ќе ви предложам да слушнеме една композиција. Ајде. Интересно. Веднаш. Слушајте внимателно и размислувајте за што станува збор на оваа композиција, а потоа ќе ви кажам кој ја создал оваа композиција. Звук. Имаме звук. Композитор Вивалди, меѓутоа ќе продолжиме понатака. Овде ни беше представено годишното време пролет. Така. Прекрасни слики погледнавме, прекрасни весници на пролетта погледнавме. Вака ни беше опишано преку музички ноти. А сега ќе ви прочитам еден текст. Ни дојде цветна пролет од Ненад Џамбазов. Да? Студените зимски денови се далеку зад нас. Пак не дојде убавицата пролет. Кокичињата први го најавија нејзиното доаѓање. А баба Марта не се предаваше лесно. Дувна со својата снежна труба и на земјата испрати нов снег. Сонцето како огромен златен портокал се појави на небото, а неговите топли зраци го стопија снегот. Бучат силно планинските поточиња. Се буди животот во гората. Птиците преселници се вратија од јужните краишта. Нивните весели пролетни песни ги радуваа и младите, и старите. Зелена е тревичката по падините и ливадите. Пролетните цвеќиња ја украсуваат природата со своето шаренило. Тракторите пеат по нивите. Започнува пролетното орење. Се кројат лозјата и овошките. Земјоделците се многу растрчени по родните ниви. Под пластици се сеат зеленчукови плодови како домат, пиперки, краставички. Времето не чека. Топлата облака ја заменивме со пролетна, полесна. Сонцето од ден на ден се посилно грее. Многу луѓе за време на викендот пешачат во природа за да се надишат чист воздух. Дружењето со природата е многу корисно за здравјето. Прошетките минуваат со песни и радост. Природата е прекрасна во пролет. По планините пасат стада овци. Малите јагненца весело блеат. Топлото ветре разигриво, пријатно, подувува и им ги бушави косите на децата. Овчарчињата свират весели песни на своите шупелки. Се е радосно и расцветано во пролет. Пролетта е најубаво годишно време. Дали ви се допадна текстот? Апсолутно, Навистина многу. Значи, тука имавме едно живописно опишување на пролетта. Меѓутоа, сега ќе ве замолам да ја отвориме презентацијата. Добро. Така. И да го разработиме овој текст, читајќи го дел по дел и потоа ќе ги објаснуваме сите делови. Дали има неколку текст? Мислам, наслов. Има, еве га, ни дојде цветна пролет. Не дојде цветна пролет. Ни дојде цветна пролет од Ненад Џамбазов. Сега ќе ве замолам, уште еднаш ентер. Добро, само... Момент.
Ке го вратам назад. Само првиот дел ни треба. Ни дојде цвет на пролет, уште еднаш. Уште еднаш. Ево. Ај така. Окей. Ќе ве замолам еден од вас да ми го прочита првиот дел. Еве, ќе се пријавувам. Повели. Студените зимски денови се далеку зад нас. Пак ни дојде убавицата пролет. Кокичињата први го најавија нејзиното доаѓање. Ама баба Марта не се предаваше лесно. Дувна со својата снежна труба на земјата и испрати нов снег. Сонцето како огромен златен портокал се појави на небото, а неговите топли зраци го стопија снегот. Одлично. Може ли да се обидеме да го раскажеме овој дел? Што се случува во овој дел од текстот? Па повторно дошло март и наместо сонце имало повторно снег. Ова се првите денови кога пролета почнува. Така, значи пролет, зимата ја испраќаме и доаѓа пролет и пролета се буни да дојде, а тука се појавуваат и кокичињата. Значи јас замислив кога го прочитав овој дел од текстот, замислив ваква слика. А вие кога го читавте каква слика си замисливте? Јас замислив слика, нели имаше пред една недела, уствари пред 2 недели беше сонце и потоа наврна снег тука во Македонија и таа слика ми дојде на ум, како пролетта и зимата некако се надпреваруваат. Се надпреваруваат, така. Да. Цвенштан, ти што ќе кажеш? Оваа слика е добра, незината замисла беше добра, јас немам некоја посебна. Може ли да дадеме еден наслов за овој дел? Почетокот на пролетта не. Не. Борбата меѓу пролетта и зимата? Пролетта доаѓа. Пролетта доаѓа. Добро, ајде да запишеме насловот. Пролетта доаѓа. Кој од вас ќе го запише? Еве јас ќе го запишам. Пролетта доаѓа. Така решивме. Имаше многу интересни предлози, меѓутоа се одлучивме за овој. Така, благодарам. Одиме па натака. Да го прочитаме следниот дел. Ајде, Свенштен. Мислам дека може и Ана. Бучат силно планинските поточиња, се буди животот во гората. Птиците преселници се вратија од јужните краишта. Нивните весели пролетни песни ги радуваат и младите и старите. Зелена е травичката по падините и ливадите. Пролетните цвеќиња ја украсуваат природата со свето шарениво. Одлично прочитано. Што се зборува во овој дел од текстот? За сите бои кои надоаѓаат заедно со пролетта и секој живот што надоаѓа заедно со А пролетта. кога ќе ги замижеш очињата, јас ова го замислив, а може ли вие да ми кажете што замислувате во овој дел од текстот? Фламинго. Бидејќи ме потсеќа на бојата. На сликава. Јас замислувам многу различни бои, цвеќиња и животинки како рипкаат, и пеат, и се дружат, и се бркаат. Едното е поспоро, ама другите му попуштаат, успоруваат, сите се среќни. Како мечка се буди од зимски сон, например. Тоа си замислив. Одлично. А може да замислим да напишеме еден наслов на овој дел? Ана, мислам дека ќе бидеш Се наред. буди животот во Доаѓа. се буди мечката, не. Будење на животот. Будење на пролетта. Пролетта доаѓа. Пролета доаѓа. Весели пролетни бои, може така? Може се слага. Ми се допаѓа, немам приговор. Повели? Немам приговор. Драго ми е кога сте сложни. Весели пролетни бои. Весели пролетни бои. Благодарам. Одиме па натака. Повели? Одиме понатаму. Одиме понатаму, да. Кој ќе чита сега Цвајштен? Ајде. Тракторите пеат по нивите. Започнува пролетното орање, се кројат лозијата и овошките. Земјоделците се многу растрчани по родните ниви. Под пластеници се садат зеленчукови плодови како домати, пиперки, краставички. Времето не чека. Или, да, времето не чека. Не чека времето. Времето не Што се зборува во овој дел од текстот? Па се зборува дека земјоделците почнуваат да садат, да ги садат своите зеленчуците. Ги наговестува работните нови денови. Да. Така, новите работни садиме домати, пиперки, краставички. Значи, кога ќе ги затвориме очињата и што ќе замислиме? Група на сложни луѓе во нива како соработуваат за да ја направат плодна. Така.
Ана? Мене ми текнува на мојата градина каде што си имам засадено босилок, сега го засадував, нане и така. Одлично. А да дадем еден наслов на овој дел од текстот? Времето не чака, ми се допаѓа од тоа. Ама не е доволно јасно. Не е доволно, нема да ни символизира се што се случува во текстот. Почнуваме да садиме? Или? Почнуваме да садиме, ми се допаѓа. Цвенштен, имаш нешто да додадеш? Будењето на семките. Будењето на... Ми се допаѓа? Многу е креативно. Да, може. Се Му обиде? се допаѓа. Повели. Будењето на семките. Треба прво да ги засадиме па да се разбудат, меѓутоа Ако, доста е тоа креативно. ќе ни символизира. Како Цвенштейн различно пишуваме, ти печатно, јас печатно. ракописно, Да. така? Нема везе. Одиме понатака. Топлата облека ја заменивме со полесна пролетна. Сонцето од ден на ден се посилно грее. Многу луѓе за време на викендот пешачат во природа за да се надишат чист воздух. Дружењето во природа е многу корисно за здравието. Прошетките минуваат со песни и радост. За жал сега ова не можеме да го правиме, меѓутоа обично го правиме. Одиме и се шеткаме во природа, бидејќи тогаш природата разеленува. Може да биде дружење во природа, мене тоа ми се допаѓа. Дружење во природа. Ај вака да ги затвориме очињата и да си направиме една слика. Што замислуваме сега, додека го читаме овој дел? Водно, Водно. како пешачам низ водно, Топки. И како си играме со топки. на ливада. На ливада. Одлично. Шума. Прекрасно. Се надевам дека наскоро ќе ни се овозможи ова да можеме да се шитаме и да планинариме затоа што е добро за нашето здравје. Да. Каков наслов ќе му дадеме на овој дел? Па мене ми се допаѓа тоа дружење во природа. Дружење во природа. Дружење во природа, се согласувам. Се согласувате? Ајде. Дружење во природа. Извинете, малце ми е лош ракописот, ама Ма мора да работиш на ракописот, да го подобриш, да биде краснопис. да биде крастопис. Одиме понатака. Кој ќе чита? Природата е прекрасна во пролет. По падините, по планините пасат стада овци. Мали јагненца весело блеат. Топлото ветре развигорче пријатно подувнува и им ги бушави косите на децата. Овчарите свират весели песни на своите шупелки. Се е радосно и расцветано во пролет. Пролетта е најубавото годишно време. Одлично прочитано, многу убави Со елементи да ефекти додаде. Благодарам, Ана. благодарам. Браво, Ана. На Што ефектите. се зборува во овој дел? Во овој дел се зборува дека почнуваат и домашните животни да пасат по ливадите, јагненцата, овците. Им ги бушави косите на децата, ова е многу убаво. Топлото ветре развигорче пријатно воздивно им ги бушави косите на децата. Во овој дел од текстот некако ни покажува како природата има некој нежен допир кон сите нас кога ќе започне топлината, што веќе почнува времето да е потопло, ветерот да е пријатен и да имаме Одлично. способност да седиме надвор и Ни така. кажува колку многу не сака природата. Точно. И ние треба да ја сакаме исто така природата. Точно. Како ќе ја сакаме природата? Со тоа што ќе ја сочуваме, ќе Ќе ја се пазиме, грижиме ќе се за грижиме неа. за неа, Ќе се нема да грижиме ја за наштетуваме намерно и ненамерно. Нема да оставаме ѓубре, ќе собираме ако гледаме, ако видиме дека некаде има да го фрлиме во корпа на пример. Ќе засадуваме нови дрвца. Многу ми се допадна ова како го кажавте, меѓутоа ова се што го кажувате, мора да го применувате во пракса. Така е. Бидејќи многу често дечињата знаат се да кажат што треба да се како да се грижи природата, да се грижиме за природата, меѓутоа некогаш се случува и да не се грижат вистински. Затоа во оваа прилика ќе ги замолиме сите да се грижиме за природата, бидејќи таа е една и единствена. Да, на природата не и помага ако кажеме дека се грижиме за неа, тука ако навистина се грижиме за неа. Тука е разликата. Тука е разликата. Добро. Ајде сега да ги затвориме очињата и да си направиме една слика што прочитавме да го замислиме.
Прекрасно. Јас замислувам вака овци и кози на ливади, ветре како дува и имам предлог наслов. Бидејќи тоа ме инспирира, ви текнува на песната Дувна ветре развигорче? Епа е тоа би можела да биде насловот. Дувна ветре развигорче. Апсолутно се согласувам. Само малце да ви прашам, ама тука ги разбушави децата, да, меѓутоа не ги спомнуваме воопшто. Овчарите? Овчарите И нивните песни? јагненцата. Звукот на, како се вика тие на овчарите? Кавалчето. Кавалчето, да, например. Звукот на кавалчето. Пролетниот меден кавал. Звукот на Многу кавалчето го поетично. слушаат. Овците, например, или звукот на кавалчето го слушаат? Не знам. Јагниња. јагнињата. Јагнињата. Благодарам. Ете, сите се сложивме тоа да биде звукот на кавалчето го слушаат. Звукот на ние, кавалчето. учителке, може да сега некоја домашна задача додека пишува Цвајнштајн? Пред да Само да кажете го домашната запишеме како беше ова. реченицата, само да не ја Звукот заборавам. на кавалчето го слушаат јагнињата. Ова како е се? Звукот. За домашна работа, Аха. само Цвајнштајн да запише, па ќе ви ја кажам и домашната задача. Добра. Може да почнеме, па тој таман ќе Во ред. заврши Цвајнштајн. Значи, овој текст имаше прекрасни описи, затоа ќе ве замолам да направите еден ваков двоен запис, од едната страна да изведете еден цитат од текстот, а во другата страна, во другиот дел да напишете ваш коментар за тој дел. Еве еден пример, пролета е најубаво годишно време, а ваш коментар за тоа? А па пролетта доаѓа беше? Или не? За цитатот пролета е најубаво годишно време. Вие што ќе кажете ваше мислење? Секогаш ја сакам пролетта, например. Секогаш ја сака пролета. Истото тоа препорачувам да го направат и вашите другарчиња од 4-то одделение пред малите екрани. Ви благодарам, Се учителке. гледаме повторно. Ние мора да одиме со еден краток џингл, па се враќаме за следниот час.